Од каде потекнува идејата Македонија 2025? Кога Македонија може да почувствува реални ефекти? Macedonia 2025, the idea came about Идејата за Македонија 2025 се роди пред година и пол. Разговаравме како неколкумина бизнисмени кои живеат надвор од САД ќе го понудат искуството и знаењето во економскиот развој на Македонија. Свесни сме дека тоа нема да се случи преку ноќ и ќе бидат потребни неколку години, неверојатно околу 15-тина, со цел земјата да стане како просечните европски држави. Бордот на бизнисмени од диаспората во кој Зафировски број осумина за време на неодамнешната посета на Македонија ги советувале домашните стопанственици како да ги трансформираат бизнис плановите во јасни стратегии за привлекување инвестиции. Во кој област или во кои сфери треба да биде фокусиран проектот Македонија 2025? We believe that Macedonia can grow the fastest is in four broad areas. Веруваме дека Македонија може најбрзо да се развива во 4 области: IT или информатичка технологија, лесни производствени услуги како примерот со Johnson Controls кој влегува во Македонија. Третата област е туризмот и последна категорија е производството на храна. Прашан да го коментира порастот на бруто домашниот производ во Македонија за 7% во првиот квартал од годината, што представува највисок процент од осамостојувањето пред 17 години, Зафировски изрази резервираност. Еден квартал не прави тренд. Изминатите години бруто домашниот производ растеше за 3 до 4%. Треба да имате 6-7% пораст неколку години поред, со цел да ги почувствувате придобивките од растежот. Дали ја прифативте советничката улога од страна на американскиот претседател Джордж Буш? Yes, I did. We had our first session a couple weeks ago. Да, ја прифатив понудата. Имавме прва сесија пред неколку недели и се работи за состав од 20 генерални директори од областта на информатичката технологија. Работиме на најважните безбедносни прашања со кои се соочуваат комуникацијските системи. Понудата од претседателот Буш е голема чест за мене и се надевам дека Nortel со своето искуство ќе понуди сугестии кои ќе бидат од големо значење за Америка. Канадскиот гигант планира да влезе во заеднички бизнис во Југоисточна Европа со друга компанија во областта на телекомуникациите, најави Зафировски. Главна цел на непартиската и непрофитна организација Македонија 2025 е да ги пренесе вештините и знаењата на домашните бизнисмени и политичари кои одлучуваат во земјата, со цел да се привлечат повеќе странски инвестиции, порача првиот човек на канадскиот гигант Nortel Майк Зафировски. Јас сум Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Торонто, Канада.